Почитувани сограѓани, денес е последен ден од изборната кампања за овие локални избори. Задоволен сум што успеавме да имаме една позитивна кампања преку која презентиравме поголем број од проектите. Се сретнавме со голем број дел од граѓаните, ги посетивме скоро сите куќи, ги посетивме сите улички и им се обративме на сите граѓани. Почитувани сограѓани, по завршувањето на минатите локални избори, мојата изјава беше: „Ја водев најтешката битка досега во мојот живот.“ Тешко беше, но сите успеси и достигнувања во изминатите 4 години те тераа да заборавиш на сите тешкотии и препреки. 4 години, несебично и напорно, работевме за денес Кавадарци да биде на прво место. Мојата визија за Кавадарци е насочена кон уште поголем развој, повеќе инвестиции, подобар стандард на живеење во градот, позадоволни граѓани кои живеат во град со модерна и урбана инфраструктура. Сигурен сум дека граѓаните на Кавадарци ќе одберат Кавадарци да продолжи да оди по истиот пат кон реализација на многу нови и квалитетни проекти. Затоа што Кавадарци и Кавадарчани заслужуваат да живеат во модерен, урбан и европски град. Драги сограѓани, одлуката е ваша. Оваа одлука е ваша граѓанска должност. Ваш начин да придонесете на нашата општина. Затоа одлучите правилно. Одлучете за нас, за вашите деца, за нашата иднина, за нашиот град. Овие 4 години ја водев општината посветено, чесно и правилно. Подготвен сум во наредните 4 години да се вложам уште повеќе и уште посилно. Почитувани сограѓани, советничката листа за мене е многу важна. Сите кандидати за советници се квалитетен кадар и заслужуваат да бидат мнозинство во советот, затоа што така ќе успееме да реализираме сѐ што предвидовме во изборната програма. Затоа ве повикувам на 17 октомври да излезете масовно на гласачките места. Излезете да гласате и донесете вистинска одлука. Да потврдиме уште еднаш дека Кавадарци и Кавадарчани се одлучни и сакаме да продолжиме заедно по патот на прогресот и развојот. 17 октомври нека биде празник за Кавадарци. Затоа што само вие може да ни ја пружите таа енергија, љубов и победа. Стојам денеска исправен пред вас, почитувани мои сограѓани, со сите успешно реализирани проекти и инвестиции позади мене и повторно од вас ја барам поддршката. Да продолжиме заедно да го развиваме Кавадарци. Вечерта, во недела, на 17 октомври, ќе прославиме, а во понеделник уште рано наутро ќе отпочнеме со реализација на нашата квалитетна и обемна изборна програма. Драги Кавадарчани, ве повикувам да гласате за вас, за нашето Кавадарци, за број 7, за советничка листа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Гласајте за број 7. Ви благодарам.